Во Виница се одржа јавна презентација за донесување на деталниот урбанистички план за блок 18, дел 4, урбанистички план кој е предуслов за изградба на затворениот градски пазар. Проект на кој му претходи сеопфатна урбанистичка документација до финалната реализација. Овој детален план е поделен на три парцели. Едната парцела е градскиот пазар, другата парцела е киносалата и третата парцела е турските бањи. Со денешната презентација, која што ја направи фирмата Простор Куманово, ја образложи добро и се предвидени локација или изградба на маркица на П+3, што значи дека градскиот пазар, освен сега што беше само придземе плюс еден, сега може да се градат уште три ката. Исто така, донесен е детален план или ќе биде донесен, бидејќи денес се презентираше и очекуваме од Министерството на транспорт и врски што е можно побрзо да се одобри. Меѓутоа, ова е, како што истакнавте и вие, еден од клучните проекти кои што го ведевме пред нашите граѓани и со донесувањето на овој детален план очекуваме што побрзо да направиме и проектна документација и нормално да го реализираме проектот, а тоа е покриен градски пазар во нашата општина. Во рамките на денешната јавна расправа немаше забелешки од надлежните институции кои беа повикани да дадат свое мислење, а од фирмата која го изработува планот Простор Куманово најавуваат брзо завршување на истиот. Тоа е централниот дел каде што се наоѓа градскиот пазар. Таа површина е поделена на три градежни парцели, каде што ги опфаќаат киното на градот, пазарот и турските бањи. Површината на пазарот е предвидена, површината на парцелата на пазарот е со 2500 метри квадратни, каде што е предвидена површина за градба од 1542 метри квадратни во едно ниво. Предвидени се приземје и три ката, значи четири површини за градба со вкупна квадратура од 6168 метри квадратни и процент на изграденост од 61%. Со тоа се зголемува површината и за деловен простор, и за паркирање, и за пазар, и за сите други компатибилни намени. Пристапот до градскиот пазар ќе биде од улицата Ванчо Прке и од тука се пресметува висината на градба. Исто така за киното, пристапот ќе биде од улицата Ванчо Прке и за неа е предвидена максимална висина П+3 ката со висина до венец до 14 метри. Сето ова е предвидено во рамките на законот и правилникот за просторно и урбанистичко планирање. Планот треба да биде донесен до крајот на септември. При одржаната јавна расправа од јавните претпријатија немаше никакви забелешки, додаде Поповска. Според најавите, со донесувањето на овој детален урбанистички план во септември, треба веднаш да се отпочнат постапките во општината за изградба на затворениот градски пазар.